Da li vi znate da kao Skopje ima mesto kada što minareto je bez temel, a kaldrmata je povisoka od kamila? Mislim da ka mnogo redko pomislujeme koji bile ljudje to što ih odale prvi od urbanistički šmek na čaršijet. Ова пред вас е Иса Беговата джамија. Минарето е целосно изградено од обработен камен. Нема свој темел, туку израснува од самиот објект. Но кој бил Иса Бег? Иса Бег е син на Исхак Бег и внук на Паша Јигид Бег, освојувачот на Скопје. Неговото владење се поистоветува со времето на најголемите успеси на Турската империја. Иса Беговата джамија е од типот на джамији со две еднакви куполи над молитвениот простор поставени по должина на објектот. Страничните простори имаат по две оделенија кои се независни од централниот простор. Овој чинар го посадил лично Иса Бег пред 550 години. Ваков чинар има уште на Кипар, во Бурса и во Охрид. Тремот пред джамијата од страните е затворен, а сводовите на петте куполи се подпираат на четири монолитни масивни столба. Иако ова джамија е градена според заветот на Иса Бег, тој е погребан во царската джамија во Сараево, град во кој ги правел урбанистичките планови за иднината. Секој од нас ја посакува вечноста. Разните цивилизации, освојувачи, патници, намерници, секој од нив оставал дел од себе овде, во Македонија. Во мојата, во твојата, во нашата чудесна земја.